so I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. Сеа Стефи Несторовска, а? Може, може. Здраво, друштво, пак. Здраво. Ние се размуабетивме малку. Еве ме мене денеска, да не ме мислите, тука сум, уште сум добра, ќе се потрудам да Комплет сме денеска, комплет. Комплет. Не е сам никој. Да, баш ми фалевте минатиот пат, ама не бев во можност да присуствувам, се надевам го извежбавте тренингот. Оправдавме. Точно. Оправдавме, да, да. Денеска ќе се потрудиме повторно да ви извежбаме. Од претходното искуство пробуваме дека заедно кога вежбаме ни е полесно да биде во интервали, во минути, за да не броиме, за да биде позабавно, за во исто време да вежбаме, па така и некако, нели, ни појде да ги комплетираме тренинзите. Веќе не знаете, јас сум Елена. Јас сум Атанас. И може да почнеме со загревање. Од реквизити ви треба денеска само трпезарско столче, само да е постабилно, во спротивно само залепете го за ѕид, за да не се лизни или на некаква подлога обавезно да биде. Може? Може. Два, три, четири, пет, шест, седум и назад. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и горе-доле. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и осум од страна. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и осум. Ротираме околу едната на друга страна. Два, три, четири, пет, шест, седум и продолжи долу во коло. Во една страна. Два, три, четири, пет, шест, седум и обратно. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Расчекори малку, одиме долу два пати. Прави се горе. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и остани долу, остани долу. Размрдај се десно, лево. Одиме едната нога, потенцирај, задржи малку. Одиме кон другата. Задржи исто малку. Добре, чекаш уште малку повеќе. Одиме во една страна. Само долу спушти се, задржи долу. Цело стапало под себе. Три, четири, пет, шест, седум. Друга страна. Колку може ниско. Три, четири, пет, шест, седум, осум. Дланки пред себе на земја. Подвижи. Два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Одиме чекор напред. Нога напред, две дланки на земја долу. Спушти Пушти боковите кон земја, задржи малку оваа позиција. Коленото во страна буткај. Пет, шест, седум, осум. Долу спушти колено што е позади. Одиме лакти долу, па горе. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и осум. Одлично, смени нога, врати таа, другата горе, задржи прво малку. Задржи во длабоко долу, четири, пет, шест, седум и осум, долу коленото позади, одиме повторно лактот долу, длабоко, па горе. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и осум. Одиме горе. Колената во круг. Два, три, четири, пет, шест, седум. И обратно. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. И убаво и спремни. Може. Да. Сега не мора да демонстрираме што е, затоа што имаме доволно време. Работиме прво една вежба како мал комплекс, цели 5 минути, па втора 4 минути, па три, па две, па една, така ќе имаме време. Не мора да ги памтите вежбите, што правиме ние, да правите и вие заедно, секој во вашиот темпо. Атанас ќе прави една варијанта. Да. Значи, јас ќе одам лева нога качување два пати, десна нога два пати, на столче дома, се разбира, и два пати скок. Јас ќе одам преку, подимам столче дома, не на него, преку столче. Хоп, една страна, хоп, и назад. Го правам тоа 4 минути. Добро, јас ќе правам пет лег рајз на едната страна, па се префрлам пет пати на другата страна и после 10 вкупно side box jump, односно истото ова можете да го направите на трпезариско столче дома. Добро? Може. Тоа ни е првата вежба. Ова 5 минути, затоа мора темпо да фатите, не се брзајте во првата минута и после да не можете да вежбате. И треба да изгорат нозете. Имаме време за вежбање. 5 минути. Одиме. Внимателно што и да правите дома. Тоа е на прво место. Второто е 10 кај мене, а другото е пет по нога. Во ево скок да ги смениш нозете. Битно е кога се испружувате, коленото да го заклучите тоа што е горе. Прави. Ќе си кажеме некое ѕидче дома, сте надвор, слободно, box jump, спокојна кутија, слободно, ако ви одговара, опцијата е ваша. Покажувате на столче, не е дома. Не може секој што е да се издржи. Само темпо. Веќе горат нозете, бар кај мене. А помина само минута и пол. Таман прва вежба за раздвижување. Значи е пулс, таман. Да, да. Супер. Нема бројки, само време. Колку можеш движиш, колку можеш минимална пауза. Ајде, скоро сме на пола. Водете сметка дека 15 минути вежбаме без пауза. Затоа ваше темпо, Бидете ефикасни. За да го издржите целите 15 минути во првиот сет. Фатиш ритам, исто полесно. Така. Дечки, одлично. Уште 2 минути. Што помине пола, одма е полесно. Не знам само дали на психа или на нозе. На нозе потешко. Не е битно. Исто е полесно. Значи, мислам дека само за пример и друштво, ако некој може, ако некој се чувствува, дај темпо слободно. И уште минута и 15 секунди од ова. Е, после идеме еден После е забавно. Брпи комплекс. Супер. 7 минути. Како е? Иде, иде. Се слуша поише моето дишење него тропањето. Дечки, 20 секунди последни. Завршуваме. Со ова. Веќе третина вежба поминавме. Добро. Слушајте го Атанас. Јас ќе правам само пола брпи. 4 минути. Другари, една си половина. Почнам. Право пленк, горе, стани. Второто, легни на земја, па горе, стани. Третото, легни долу, горе скокни. Тоа е тоа, одиме заедно. Си тече време цело време. И до риба ми дојде муабет. Вика време, значи. Ова го правиме до девета минута. Не девет, него четири. Многу брзо, многу забавно. Ето, една помина. Само треба пауза, слободна пауза. Еден воздух. Колку можеш, секој свое темпо. Се што вежбате внатре. И пак отворени прозорци. Бива дотур на кислород. Пак да кажам дека тренингот не е за бремени жени, наменет. Тој што си вежбал за време на бременост, претходно, во соодветна консултација со својот доктор и тренер го прави. Многу внимавај. Не се вежбиве за бремени жени. Јас го правам ова затоа што тоа ми е работа и ми е секојдневие и второ искуство. Нормално, повторно веќе со многу внимавање. За сите вие што прашувате, за да знаете. Ова беше дисклеймер. Хо, уште колку? Минута и 45. Да, лесно. Нека проба да види. Воопшто не е. Значи, уште малку. Уште малку. Последна минутка и 15 секунди. Ајде. О, тече последна, 55 секунди. Ајде. Ете, бавно. Таман работа. Охо. Готово, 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 ајде. 30. Има уште еден. Ао, има уште едно. Има. 10 последни. И пет, четири, три, два, пак седата на здравје. Кажи што работите вие. Нов комплекс. Три jumping jacks. Еден, два, три, еден power jack. Поново, три jumping jacks. Еден так. Така, натаму. И така. Еден. И јас исто, само jumping jacks. Може брпи? А? Може брпи? А, не, работи си го. Ова, нели беше тешко брпи? Не, не. Е, добро. Често ни се случува на тренинг кога ќе дадеме jumping jacks, речат: „Ај, ова вежба ли е?“ Е. Не пафтете вака со рацете убаво испружени. Добро, уште 5 минути од овој сет. А од друга страна, значи дека не сме ни до пола тренинг. Ајде. Преку пола сме. Да, од овој сет. Ама не од тренингот. Да. Уште еден сет. Да. Уште минутка и пол од ова. Па ќе правиме малку чучњеви. Ајде, издржи. Ајде. Издржи, друштво. Минута и 20. Започет листови. Стапала. Ајде. Ќе ги утнете? Не е страшно. Ајде, последна минута. После одиме 2 минути чучњеви, па 1 минута пленк. Мене ми е поспоро темпо, па можам да си разговарам. Не, не баш. И 40. Извини. Нема проблем. Ширам да стигнам. Последни 30 секунди. Ајде. И не ја правиме вежбава. И ништо од ова не повторувам. Уште да повторував, ќе бевме досадни цел час. Ајде. Последни 20 секунди. И 10, девет, осум, седум, пет, четири, три, два, jumping squats. Охо. Ја одам обични, ќе подскокнам малце. И 2 минути. Чучни, мал одскок, чучни долу. Тоа кај тебе? Може? Може. Не, идејата да скокнеш, да застанеш, па да чучнеш, па пак тогаш нема никаква смисла скокањето. Споја вежбата. Востанување, одскокни, штом застанеш, одма избалансирано, долу чучни. Само 2 минути, ова веќе 30 секунди помина. Охо. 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 Не треба голем скок, само да се земе. Ќе заврши работа. Грбот секогаш исправен, а за тоа да си посигурен, гледај напред. Не гледај доле. Кога погледнувате доле, одма грбот се криви. Секогаш се пети во земја, кога не можеш со скок, продолжи обичен чуч, нека тече вежбата. И уште последни 45 секунди и одиме доле. Минута држиме пленк, да правиме мала пауза. Охо, време. Готово, 22 секунди. Ајде. Ајде, ајде, обичен чуч. Кој не може да скока, продолжи, битно да се движиш. 15 секунди. И 10, 7, 6, 4, 3. Идеме доле. Низок, јас ќе држам висок, да не допирам доле. Една минута. Нормално со пауза. И дишење. Прво е дишењето. Диши колку можеш по-контролирано. Диши убаво, издиши убаво. 35 секунди. 30, е, са 5 секунди не поминува, човече. Убаво да се стапалата споени. Една на друга петите. 20, ајде. 15. Ова е фино. Да. Ова е фино. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Ајде, ајде, 4, ѕвони, ѕвони, ѕвони. 3, 2, дрррр. О. Да чекате уште 15 минути. Личиме? Добар сет. Ја личам дека завршив, на пример. Добар сет, добар сет. Дечки, пауза, земете воздух, вода, печкир. Малку прошетај по дома. Или кај да вежбаш? Да, пошто сега веќе може и на отвореноста негде или во двор. Да. Има веќе повеќе опции. Што е добро. Што е супер. Епа, кажувај, коуч, кога да почнеме? Се смирува. Па, малку да направиме пауза. Кажи, кажи. Нема, нема, нема. Ова не знаеш паузава дали за вас или за нас, ама. За сите заедно. Заедничка пауза. Дечки, истата приказна, исто 15 минути, исто пет вежби, исто по 5, 4, 3, 2 и 1 минута. Одиме. Ти само ова да го правиш комплекс, тоа е натака. Да. Што убаво можеш назад. Да. Inchworm комплекс го сакам да го кажеме. Така си го крстивме ние. Така, одиме долу. Inchworm. До пленк позиција, одовдека, колку можеш назад, во чуч, одиш пак напред, на пленк и одиш назад, во чуч. Океј, стани горе, па одново. Уште еднаш. Дланки напред, пленк, назад, напред, назад, во чуч. Океј. Јас ја направив пет повторувања и едно качување на ѕид со нозе. Кој може, може, кој не, само на земја е супер доволно. Пленк, нозе во ѕид, дланки кон ѕидот, колку може вертикално, шетај назад, во права позиција. Толку едноставно. Јас ќе ја правам само таа вежба. Може. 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 Само. Ја имавме и на онлайн нашите часови, ја бендиса. Сите ја. И рековме да споделиме и со вас, дека им била убава, само треба малку, затоа и 5 минути се супер минутка да ја кадаја. Конташ и после да си поефикасен да правиш. Тешко ли? Убаво враќај се назад во убав чуч, а не да пропаднеш долу. Него во убав чуч. Повторно лазиш до пленк, кога се враќате назад, со задник идам позад, максимално да се истегнам во горно раме и раце. А пак во пленк, да одам назад во убав чуч. Треба да искачиме едно? Не, две. Едно на земја, две качуваме на ѕид. И така сме горе. И така помина одва една минута. Можеш и да станеш да го одмориш, ја не станувам. Можеш и одма да продолжиш. Како се чувствувате така? Забавно. Во ниеден момент немам виткање на лакти. Тоа е една од грешките што знае да се прави. Тоа значи дека не одам тука па да правам слек, цело време сум пленк. Сега се враќам назад, пак ми се испружени лакти. Пак доаѓам, пак се заклучени, пак лазам во чуч. Во ниеден момент немам виткање долу на лактите. Добро е, 2 минути помина, супер. Мене ми е реално понезабавно од вас, што одите на На ѕид? Ѕид. А? Па да. Може би забавно? Ама тешко е. Добро. Да, не реков дека. Одиш на ѕид внимателно, постојано буткај со дланките во подот, нема отпуштање. На пола сме. Од ова. После идеме исчекори. А таа со стомач ми е стрес. Нели, да? Позади камера. Еј, поминаа 3 минути. Супер. Уште две. Одлично. И уште минута и 40 секунди, а целосно уште 11 минути од тренингот. Ајде, привршуваме со ова. Може да се исправите горе, се згрчени нозете, да се опуштат малку. И да продолжиме пак. Последна минута и 10 секунди. Добро, така за валкање ѕидови. Кажете тренинг. Мора така. Или евентуално некој од девојчињата, ако сака, може на столче. Да, исто. Да прави. Ајде, вакам сега за демонстрација. Инчворм еден на столче. Односно, до В. Оваа малку варијанта. Е, така. И колку можеш повнатре, горе повеќе, повеќе пак на пленк. Е, уште 30 секунди. Уште 30 секунди. Обавезно пети во земја, не заборавајте. И кога не сте сигурни дека не знаете добар чуч, мораме да внимаваме. Последни пет, четири, три, два. Супер. Јас и останатите девојчиња правиме латерални чекори, а Атанас прави обични со стомачни. Тоа е. Ајде, 3 минути. 10, 10. Можам и вака, се надевам ме гледате. Битно е на латералниот да идеме во иста линија со стапалата, да не одам позади, да не одам напред, него во иста линија. Цело тело ми е напред, назад чучинувам. Па враќам ново, се извинете, оската покрај. Па на другата страна, не се кривете со телото. Немаме навака, немаме стапала, ништо. Цело време сме со телото напред. И да се работиме нозе. Кој сака и од вас може со стомачни да комбинира. Тоа е комбинација. Да. И уште 2 минути. А не, уште 3, ова е 4, уствари. Цело време поглед напред, грбот исправен, пети во земја. Било која вид на чуч, на исчекор да е, мора да се внимава, особено заради колената. Стомачите, ако можеш поправо нозете, легни до стапала. И уште малку. Да, уште 2 минути. И после одиме. Така не. Брпи со имање чучеви, тоа е тешко. Супер. Ама па се гледа крајот. И после ја одмарам, има стомачни. Само ти. Ама на брпи се може? Не може. Каде се да пробам? Не може да знаеш каде да пробам. Уште минута и пол. Ајде, при крај сме. И од цел тренинг. Уште 7,5 минути вежбаме. Се тегнеме. Ја, крајот тука сме. Одлично. Тече последна минута. И последни седум. 35. Како и да е, пак ќе болат нозете и ќе го памтите по тоа тренингов најмногу. Доста сега. Малце, 20 секунди. Ајде. 10, девет, седум, шест, пет, четири, три, два. Уху! Ајде. Ајде, че готови сме. Што сме готови? Овие оди издржи ги се. Ја правевме пред, може, првиот или вториот час од ова дружење. А тоа е пола брпи, дојди пет пати цимање. Едноставно. Супер едноставно. 3 минути. После правиме стомачни и ќе помине малце. Толку е нозе, уште ова е нозе, после идеме бајсикл стомачните, па едни V клајмберс и тие се стомак. Вие не станувајте со испружени нозе, него тука од чуч, како Атанас. Ја малце ги одмарам и одма назад, јас само се испружувам, па одам назад, така ми е полесно. Тоа и вие, ако сакате да си олесните. Ама нема потреба. Поглед напред цело време. Минутка помина. А што е битен погледот, тој не води подсвесно и го води целото тело. Така. И да не сакаме, гледаме долу, се наведнеме долу. Испробано. Гаранција така. Значи, сега ќе се бориме. Прво издржи колку можеш. Ама помалку од 3 минути. Верувајте. Тешко е за сите. Добре, уште минута и 15 секунди. Ја се претвори во сат денес. Само тоа. На секои 5 секунди. Тоа кога ти е тешко, поише ги броиш секундите. Повеќе нешто сат. Него сериите. Да. Ја не сум у камера, вака сум цел ден. Ај, ќе ме оправдат. Зашто гледам натаму? Не е таму сатот. Него мислам, не, не. Не, јас дека го мислам, да кажам уште колку имам. Динамика на тоа. Динамика. О. Уште 20 секунди. Добар тимски тренинг. Да. Се буташ, мора. Земи тоа. 10. Гори. Јас се одјавувам цели 2 минути. Вие можете промена. Промена. Да си правите стомачи. Охо, супер. Ајде. Сакам стомачи. Ја да ви кажам нешто, немам што чека. Е, кажи ми како да правим стомачи. А, од ова најбитно е само да не правите како точак. Ај, покажи. Не баш точак да правите. Не правиме точак. Кружи една нога, кружи друга нога. Долу по земја, колку е подолу ногата, толку е поголем ефектот. Уште подобро. Дигни плешки од земја, активно цело време во делот на стомакот. Уште минутка и пол и после минута V climbers и ќе се тегнеме. Кога мене ми стана омилени делови тегнењето. Се шалам. Убаво е, ми фалат многу вежби. Да ги вежбам, баш Ата на сабајле ме праша. Ко од ништо, кафе пиеме. Да ти се Ти фали да не ти се вежба многу. И признавам, да, на моменти ми фали малку повеќе од ова да се извежбам. Да се згазиме, како што каже жаргонски. Последни 45 секунди и одиме во V climb, каде што се доработува стомакот. Меѓутоа се активира и комплетно цело јадро, рамо, раце. Ајде, уште 30 секунди. Уште 30. Многу бавно. Па бавно одат, ама бројте си, 20-тина, па испружи тело, одмори. 20 направи, испружи тело, одмори. Секогаш имајте план кога вежбате. Особено вака кога е во подолг временски период. Последни 15 секунди. И после уште една минута само имаме. Само уште една минута. Седум, шест, пет, четири, три, два, крај. Ајде, врти се V climber, осудиме, ако сакаш јас. Заедно. Ајде. Јас малку со расширени нозе само. Битно е внатре да отидете со испружени колена и да се вратите во убав пленк. До кај ви ги собира нозете? До таму. Уште 40 секунди. Ако не можеш, може во пленк да останеш да држиш. Ќе тикне помалку од 30 секунди. Завршуваме со тренинг, друштво. Треба да изгледа тешко. О, крај, а? Уште пет. О! И тоа беше тоа. Ова беше фин. Да, јас. Ова беше фин. Супер. Ќе кажете и вие. Пишете. Кој ќе го извежбате тренингот. И ако многу ви се допаѓа, највртете го два пати. Највртете го уште еден. Ако да проверат, направете го сега и направете го за пример две-три недели. Како ќе знаете дали имате разлика во прогрес во тренингот? Бројте ги повторувањата, први. У 5 минути се направиле толку рунди од сетот. Толку комплекси. Или толку комплекси, или у 3 минути толку пати сте чучнале. Запишете си секаде за сите 10 вежби и проверка. И проверка за 20, 25 дена за да видите прогрес, пошто тоа е многу битна работа да се пратиме дали напредуваме. Има многу такви вежби што се маркери за да се проверат, меѓутоа и секоја ваква вежба вие можете да ја проверите дали имате напредок. Да се иде подобрено во тие 20 дена. Да. Доколку нормално вежбате во континуитет, внимавате и слично. А не сега па. Не се важи да правите тренинг, па, само. Не се важи. Разбереме погрешно. Тегнем? Ајде. Завршувам. Да. Победа. Јас? Ајде. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет и 10. Притискај горе убаво. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Земи си една рака за зглоб и влечи ја на една страна. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два. Па на друга страна. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Назад раце. Повторно исто, фати ги, грбот исправен и притискај нагоре колку што можеш, како беше, без да го навалуваш грбот. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. А уште рамото само напред да го достигнеме. Притисни за лакт. Седум, шест, пет, четири, грбот под тензија цело време. Три, два, а друга страна. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Испружи една нога, една остави ја свиткана, другата максимум испружена и сврти се према свитканата без да се одлепуваш со нозете, задникот од под. Шест, пет, четири, три, два, еден. Сега влечи прсти од испружената. Вовлечен стомак, исправен грб. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Сега вие рацете напред и притискате напред колку што можете повеќе. Само притискај напред колку што можеш. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Може да смениме нога. И прво да изротираме према свитканата. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Па влечеме прсти од испружената, цело време флекс позиција на стапало, цело време. Кога сте во оваа позиција, вака стои за целата задна ложа да се тегне. На овој момент веќе даваме простор. Шест, пет, четири, три, два, еден. Јас ќе продолжам овдека, вие продолжете напред. Истото, осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Испружи ги нозете. Само свитка една нога, малку колкот да го стегнеме, гушни си ја ногата и притискај нагоре. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Фати ја истата ако можеш тука, ако не за зглоб, за лист и испружи ја во страна. Битно е коленото да биде испружено. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Супер. Идеме другата. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, Еден, фати. Убаво истегни, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Ајде, стегнете го стомакот. Легни на стомак. Стави дланки покрај гради и истегни стомак. Олабави ги рамената. Диши длабоко, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Од тука само се враќаме во планина. И сега поглед меѓу нозе, не поместувај дланки и стапала, пробај до каде дозволува телото. Ако сакаш плюс и листовите да ги истегнеш, опушти една нога од скокањето, па друга, и така неколку пати. И другата пета да оди во земја. Едната нога ја свиткувам, другата петата оди во земја. Шест, пет, четири, три, два, еден. Само се поместуваме, со дланки оди према стапала. Остани тука. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Чучи долу, цело стапало. Рашири препон, грбот под тензија. И 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Еко, Кипа на здравје тренинг. Без фокус. Да. Се надевам се извежбавте, ви беше пријатно. Забавно. И забавно. Поздрав од мене, од Атанас, од Ultimate Fit Alevras и од Fit Kid. Цела екипа. Од цела екипа. Имате тренинзи секој ден, вежбајте, имате можности, па се надеваме дека за скоро време ќе си се видиме во сала. Имајте убав ден. Чао, чао. Чао. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, hear 'em scream, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.